ова издание. Џо Бајден, поранешниот потпредседател на САД од администрацијата на Обама, се вклучува во трката за претседателските избори во 2020 година. Очекувам датумот за преговори на Северна Македонија со ЕУ да биде подоцна од очекуваното, во ист кош со Албанија. Разговараме со аналитичарот Алберт Муслију. Колкава опасност за Северна Македонија и за регионот се повратниците што се бореле за ИСИЛ. Како да се постапи со тие лица? Што велат експертите? Ќе ви кажеме повеќе. Останете со нас. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Ньюсфлеш на гласот на Америка на македонски. Јас сум Тоше Огњанов. Главна вест во САД денеска е поранешниот потпредседател Џо Бајден. Тој и официјално ја најави кандидатурата за претседателските избори во 2020 година. Следат вестите. Во пораката објавена рано денеска, Бајден вели дека клучните вредности на САД и местото што земјата го зазема во светот се во прашање. Сенаторот од Делавер има 76 години и во 2 мандата беше потпредседател во администрацијата на Обама. САД го осудија декретот на рускиот председател Владимир Путин, со кој на украинците во источните делови на Украина им се нуди да добијат руско државјанство. Украина побара и итна седница на Советот за безбедност на Обединетите нации, поради, како што се вели, кршење на незиниот суверенитет од страна на Москва. Северна Кореја би се откажала од нуклеарниот арсенал, доколку добие гаранции за незината безбедност. Владимир Путин ова го истакна после самитот со севернокорејскиот лидер Ким Јонг Ун. Во своето кусо обраќање до новинарите, Ким пак истакна дека имале значајни разговори со рускиот претседател на теми од заеднички интерес. На Западен Балкан му се потребни технократи, а не автократи. Ова беше кажано на дебатата во Меѓународниот републикански институт во Вашингтон, а на која учествуваше и аналитичарот Алберт Муслију. Со него разговараше Милена Ѓоргиевска. Резултатот од првиот круг на претседателските избори покажа дека е можно на власт да се врати партијата со етнонационалистички наратив, што пак би значило чекор назад за државата, рече Алберт Муслију, директор на Асоциацијата за демократски иницијативи, во текот на вчерашната дебата за Западен Балкан во Вашингтон. Ова е пораката која ја прими и владеачкото мнозинство, дека во идниот период не треба многу да прави компромиси и во своите редови и евентуални некои злоупотреби, на нив треба да реагира веднаш, затоа што опозицијата го користеше мотото све исто, само се сменети тие кои менаџираат. Муслију смета дека 20 кандидати треба да го променат односот во вториот круг, за да може да ги убедат граѓаните да излезат на гласање. Тој исто така нагласи дека гласовите на река може да бидат одлучувачки. Овие гласови по некоја инерција по-логично е да одат кон Пендаровски, затоа што две прашања кои се многу битни за албанскиот гласач, тоа е Преспанскиот договор и закон за јазици, не стојат баш добро во наративот на Гордана Силјановска. И покрај успешната приказна за Северна Македонија во светот, со решавање на спорот за името и затворање на проблематичните прашања со соседите, сепак постои скептицизам за добивање датум за преговори со ЕУ. I am not actually optimistic about North Macedonia getting a date. Јас всушност не сум оптимист дека Северна Македонија ќе го добие тој датум. Од разговори со луѓе во Брисел имам информации дека сакаат Албанија и Северна Македонија да ги стават во еден кош, не сакаат да покажат позитивна приказна за Северна Македонија, негативна за Албанија. Така што изгледа ќе имаме одложување. Оптимист пак за европскиот пат на државата и влезот во НАТО е Мајкл Халцел од Институтот за надворешна политика во Вашингтон, кој верува дека надворешните закани, како од Турција, нема да го одложат членството. Постои желба за исполнување на реформите и државата е активен партнер на НАТО неколку години. Некои надворешни закани се проблематични, но сепак мислам дека Северна Македонија е на пат кон НАТО и ќе биде продуктивен сојузник. За ова да се исполни, панелистите побараа поголем фокус од меѓународната заедница при имплементирање на потребните реформи. Иднината на Западен Балкан, вклучувајќи ја и Северна Македонија, е во Европа, зашто е потребна поголема поддршка од САД и Европската унија. Милена Ѓоргиевска, гласот на Америка на македонски јазик, Вашингтон. Колкава е опасноста за Западен Балкан од повратниците што се бореле во редовите на ИСИЛ? Експерти препорачуваат нивна ресоциализација. Мики Трајковски има повеќе. 7 македонски државјани кои беа обвинети за учество во странска војска, едно лице за кривично дело терористичка организација, одамна ги признаа делата што им се ставаат на товар. Тие заминале на обука во Сирија, каде учествувале како борци на ИСИС во војните во Сирија и Ирак. Едниот бил припадник и на Исламска држава.
Од основното јавно обвинителство вела дека тие обезбедувале финансиски и материјални средства за лица кои учествуваат во овие формации, а преку социјалните мрежи врбувале и други лица. За професорот Маријан Ѓуровски, решението не е повратниците од странските боишта само да се осудат и затворат, бидејќи вели во затворите дополнително ќе се одморат и ќе ги обноват ресурсите. Не ги прекинуваат контактите кои ги имаат со заедницата во државата и надвор, туку дополнително влијаат кон регрутирање на нови припадници на странски борци и во затворските институции. Значи се потребни посебни и државни програми и сметам дека и државната програма за ресоциализација и дерадикализација може многу поуспешно да одговори во овој значаен проблем. Некои сметаат дека опасноста за Западен Балкан се уште постои од лицата повратници. Според нив тие би можеле да ги искористат некои од се уште отворените прашања на овие простори. Они би само hteli dodatno da destabilizuju region i da unesu strah među građane regiona i ovdašnjih država. Zato mislim da je nužna jasna koordinacija između država u detektovanju tih lica koje mogu proizvesti izvesne probleme kada je u pitanju bezbednost regiona. Kada vi imate uspostavljenu saradnju među državama u jednom regionu, vi na taj način i stvarate izvesnu i zaštitu u regionalnom kontekstu u odnosu na sve nepovoljne pojave kao što su upravo i različiti oblici terorističkih možda pretnji. Svaki korak napred u normalizaciji, da kažem, nekih ovih regionalnih odnosa može da znači pozitivna stvar za region kao takav. Експертите сметат дека итно е потребно формирање на заеднички антитерористички центар за земјите од регионот, при тоа да се земат добрите лекции и примери во делот на ресоциализацијата и дерадикализацијата на борците повратници. Инаку во Скопскиот затвор Идризово се подготвува ново оделение за борци од ИСИС или други терористички организации, врз кои има посебен надзор и ќе работат со социолози и психијатри. Од Охрица, Гласот на Америка, Мики Драјковски. Сејшелите се одлично место за подводни научни истражувања. Се наоѓаат во Индискиот океан на 100 милји од копното. Следи прилогот на Кевин Енокс. Ова е силикант, огромна риба која се храни на дното на океанот. Се уште ја има, иако се мислеше дека исчезната пред милиони години. Ова се два големи силиканти зачувани во алкохол. Пред 38-ма не мислевме дека вакво нешто е можно, бидејќи тие биле познати само како фосили. Има уште повеќе од нив, иако порано се сметало дека исчезнале пред 350 милиони години. Ова беше елементот кој недостигаше меѓу коскените риби и тетраподите, вклучувајќи ги човечките суштества. Ова е фантастично откритие. Тоа што порано не сме ги виделе, освен како фосили, значи дека очигледно некако се спасиле од исчезнување. Наскоро на Сејшелите ќе започне научна мисија со цел да бидат откриени повеќе силиканти во длабоките води на Индискиот океан. И тоа е само едно од изненадувањата кои истражувачите се надеваат да ги најдат во длабоките води. Многу е истражувано во плитките води за екологијата на коралните гребени, но речиси да нема истражување во длабоките води околу Сејшелите. Не знаеме што живее таму и сакаме да го откриеме. Тука има корали кои растат во длабоки води. Целта е да се мапира овој подводен свет кој е претежно празен. Тоа што го правиме е уникатно. Комбинираме далечински управувани возила, подморници со различни истражувачки методи, за да можеме мултидисциплинарно да разбереме како се менува океанот. Истражувачите велат дека разбирањето на тоа што се случува во океаните не е само академска вежба, туку може да биде мисија од животно значење. Потребата од вакво истражување е идна, бидејќи океанот се менува побрзо од порано. На океанот влијаат многу фактори. Ако неговата издржливост биде уништена, тоа ќе влие на неговата поддршка на животот на планетата. Истражувачката мисија се планира да започне да новиве. Го гледавте Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Тоше Огњанов. Ви посакувам пријатна вечер, до гледање до утре.
Moscow.